5 љубовни писма. Прво писмо. Ништо не е повидливо и ништо не е поприсутно од твоето отсуство. Ни детските шепоти што ги откривав во сеидбите на дождовите, ни закажаната бура во пајажините од крајпатните меанчиња, ни воздушните патишта, осветлени од ластовиците, ни она што добива форма само во мојот слух, ни мојот слух додека во него задоцнетиот штурец го навиваше својот ноќен часовник. Ни родилните маки на фрленото семе, ни разгорениот пожар на главата од петелот, додека бега од сенката што слегува од небото, ни просторот што ми остана меѓу твоите раце, меѓу твоите два припека, ни змијата што го возбудува врвот од житата, ни снежните намети и налети во афионовите полиња, ни пламенот што надојдува како есенска магла во низата од пиперките, ни љубовта и омразата меѓу клучот и катанецот, ни притаената светлина во купениот кибрит, ништо не е повидливо, ништо повидливо од твојата трага, пред мене и зад мене, со мене и во мене. Второ писмо. Паметувам, тебе ти прилегаше се, како и на силот и смилот, што ме подчинуваа однадвор, а ме храбреа однатре. Ти беше мојот исток и мојот величетврток. Ти беше се што му недостасуваше на светот. Ти беше и моето незавршено минато. И затоа јас те чував и прашував за тебе. Молњата што минува низ тебе во мене се одразува и јас живеам затоа што знам дека и ти живееш. Јас сум твој роб, за да ја прославам слободата. И тие летни жеги околу твојот појас, и тие ланни меани во твоите пазуви, и тие кавги на ветровите пред твоите поли, и моето време што беше во твоето. Паметувам, што читаше дури читаше, и што, кога не читаше, како легнуваше навечер, како се продзеваше наутро, и како денот го продолжуваше со својата насмевка, возбудлива, кок вечерина во отворена калинка. Во тебе беа границите на целокупна Македонија, и јас дури те љубев, ја љубев сета татковина. Ти стигнуваше пред своето тело, пред својот глас, во кого ме допираа недопрени води. Ти беше мојот тримир и мојот светилеп, и моето прогонство беше за да бидат целосни твојата волја, а мојата неволја. На дното од морињата, на врвот од копната, ти секаде прва, и пред зракот, и сред мракот. Трето писмо. Беше тоа еден ден, што траеше цела година. А беше тоа кога помислував дека твојата коса низ туги прсти истекува ко млаз вода,
или косува пченица. Па јас останував сам и сите остануваа сами. И возовите добиваа нови и незнајни брзини и веќе никаде не можеа да запрат. И тревите почнуваа да ветреат во лажна прелюба и сите ветрени коли носеа од моите боли. А беше тоа кога помислував дека полната светлина од твојата уста капе и се меша во туѓа планина. Па гаснеше варта во моите очни витли и шумите слегуваа во длабоки подземја и небесата догоруваа и реките потекуваа нагоре и животните ме гледаа како пријател што го губат и се што беше мое живееше без мене. А беше тоа кога помислував дека веќе не можам да мислам без тебе, па почнував да личам на сите мои предци, а најмногу на себе си. Беше тоа еден ден што траеше цела година. Четврто писмо. Една година јас без тебе, јас без себе. Една година како елениче, плетениче на провинциите, како едначење на гласот од селските тажачки. Видот не ме открива, телото не ме прифаќа и веќе почнувам да живеам со бестелесна тежина. А мојата далечна мисла сека над градовите и секој говор ми почнува со твоето име. Те оживувам од сите слики, но жива нигде те немам. Тебе, равенко, меѓу моето тело и мојата душа. Една година, како во нашето растојание, ги гледам причините за сите војни. Сето бело видело ми го скрип од своите трепки, занишани како јуриш на летни ржив присој. Па ни пат кај што врвам, ни сон кај што преспивам, ни крај, ни бескрај, ни земја кај што те здогледувам. И пак со тебе легнувам, и пак без тебе се будам. А една година, како трчкам по жална Македонија, одбирајќи зборови што секаде ќе те прочујат, тебе балсам и шеќерпаре, тебе, радост на иднината, што севес ден ги бодреше моите болести. Една година, како се враќам кај тебе, само со тоа што ги препрочитувам твоите писма, и една година празен ко празна воденица, ко месечината што се празни на полноќните распаќа. Една година оставен да се бранам од себе си, како мразот што се брани од својата нежност. Една година ти без мене, јас без себе. Пето писмо. А те барав во учебниците, те барав низ вековите, во заседите на ветрот, во прангиите на зимите, во неразбраниот срам на хоризонтот пред зајди сонце, во неразбраниот копнеш на ракатката, тутун, што се дипли и оддиплува меѓу прстите, во раскуќената светлина од слепите и мртвите, во рамнотежата
меѓу минатите дни и идните ноки, во робството на душата од дувачите на стакло. Те барав во нагласокот од непознатите јазици, во одседланите вечери и празните постели сред поле, во вчудовидената јаглика на увото од билјарките, во интерпункцијата од говорот на оплаканите деца. Те барам во жестоката можност за обединување на мојот раштркан народ. Во стракот киселица, во неупотребениот воздух, што ги караше и миреше соседните села, покрај наковалните од жешките и женски планниња, меѓу овошките упатени кон својата сезонска цел. Во иглата што го зашиваше темното и светлото. Те барав, наслушувајќи го подземното тапанче, што беше срцето на успаните жетвари. Те барав зад небото, во небеските кртечини, во непрочитаниот струјомер од угаснатата светулка, во атентатите од моите луѓе на моите луѓе, во непроучената постојаност на страните од светот. Непроучена, а разбрана како постојана денгуба. Те барав во незавршениот страв над звездата што паѓа, не можејќи ништо да допре во просторот. Те барав во се и се што. Те барав, а барајки можев само да те сретнам, но не и да те најдам. Петре М. Андреевски.